Нов собирен центар за отпад од градежни активности, каде граѓаните на општина Битола ќе можат без паричен надоместок да го пренесат сметот максимално до 1 метар кубен. Локацијата предвидена за собирниот центар е во стопанскиот двор на јавното претпријатие Комуналец, а како што истакна градоначалникот Талески, сето ова е во насока на намалување на дивите депонии во општината, како и подигнување на свеста кај граѓаните. Мислам дека ќе имаме доста работа, затоа што за жал и покрај големите акции што ги правиме како општина со нашите јавни комунални претпријатија, сѐ уште се соочуваме со дел наши несовесни граѓани кои што главно градежниот, но и биолошкиот или органскиот отпад уште го исфрлаат на места кои што не се предвидени за тоа, со што создаваат проблеми на останатите граѓани кои што сакаат совесно таа работа да ја завршат. Значи, од денеска почнуваме со големи активности и ќе направиме и соопштенија и ние и јавните комунални претпријатија каде сѐ можат да го одлагаат градежниот шут. Јавното комунално претпријатие Нискоградба во оваа постапка има за цел да им укаже на граѓаните како да се ослободат од инертниот отпад. Се разбира, се уклучуваме со делот на нашите машини, камиони, да и ние вршиме, имаме лиценца, значи да вршиме таа услуга. Се разбира, истакна и градоначалникот дека граѓаните можат и сами да извршат носење на тој инертен отпад со склучување на договор со друга овластена фирма што има лиценца, меѓутоа мора да се постапи според ова упатство кое е изгласано од Советот на општина Битола преку правилник. Инертниот отпад, иако не е штетен за животната средина, не е дозволиво да се одлага на неодредени места. Ќе биде на располагање на сите правни и физички субјекти кои што ќе сакат да депонират ваков вид на отпад буквално бесплатно. Иако тоа кај нас ќе генерира дополнителни трошоци на ангажман на градежни машини за понатамошно планирање на овој вид на отпад, ние ќе дозволиме, значи, согласно оваа програма и овој ценовник, бесплатно депонирање на количини кои што ќе ги транспортираат било кои правни или физички лица. Отпадот кој што ќе биде доставен во овој собирен центар, понатаму јавното претпријатие Комуналец ќе го одлага во депонијата Мегленци, која е оддалечена 15 километри од Битола.